Денес заседаваше Советот на Општина Штип, кој имаше доста точки на дневен ред. Меѓутоа, Советничката група на СДСМ ја напушти денешната седница на Општината. Уште еднаш ВМРО-ДПМНЕ своите партиски интереси ги стави над интересите на граѓаните на Општина Штип. Имено, веќе истекува и вториот час од побараната пауза од еден час од страна на претеличката, односно Советничка група на ВМРО-ДПМНЕ, без изгледи седницата да продолжи во доглед време. Од тие причини, ние како Советничка група ја напуштаме оваа седница во очекување дека останатите точки од оваа седница ќе се решат на начин кој што ќе биде најсоодветен за граѓаните на Општина Штип. За председателот на Советот на Општина Штип, Владко Миташев, ненавременото започнување на седницата не е доволна причина за напуштање на истата. Морам да ве информирам и вас и јавноста дека седницата ќе продолжеше со три точки во кои тие традиционално, да кажам, не учествуваат. Значи, следните три точки на нас ни се од областта на донесување на членови на управни одбори. Тие не учествуваат на тие точки и ја напуштаат седницата. Штип се десија 12-ни денеска, кој одеа преку одлуки на Советот. Едната е пуштање на спортски терени во насело Сенјак, другата е пуштање на спортска сала во населото Баби. Ние мислевме дека треба да ги испоштуваме тие настани. Сепак, отсутството на Советничката група на СДСМ не влијаеше врз работата на денешната седница на Советот на Општина Штип, која продолжи нормално со својата работа.